Да, я уверен. Аз съм Мелани Пешова. Ние двадцата заедно работехме на проект от Сон Микробит, който нарекохме и Смарт и Спорт. Несомнено е денес дека технологията нуди огромни придобивки за съвременното живеене. Във връзка с технологически развой и примена на паметните уреди, неспорно е дека и ние деца трябва да видим в текстоистите. Но вземайки ги в предвид, резиците от нивната прекомерна потреба, порастват, развоят и здравето на едните генерации. Ние со проектът и Смарт и Спорт нудиме решения за нивна контролирана потреба и мотивиране за спортски седмини активности в природа. Целта на нашия проект е намалуване за здравствениот ризик от прекомерна и несъответна употреба на смарт уредите и развиена свестност кај и възрастните и децата за живот по хармония со природа. За таа цел, нашия проект е съставен от два уреди, уред за дете и уред за лека. Уредът за дете е съставен от 4 битковика по споредното со рани области. Кога детето започна со играње, тоа има за задача да го притисне копчето А по микробито D2, со кое се стартува мерачот на време. По одредено време, односно по 12 минути, микробито D2 испраќа информации по микробито D3 и микробито D1 од уредот за родите. Микробитот D3 е подобен на 5 целини, од кои ни представува една вертикална линија ни представува 12 минути. По одредено време, микробитот D3 и микробитот R1 започнуваат да испраќаат сигнали за кога е надминат лимитот на играње на дозволеното време за гриси на смарт уредот. Потоа, кога ќе помина 48 минути од поистине на смарт уредот, се избира рандом активност од наведените стовање на јаше, кошарка, возење, ролери, одбојка, брзо, пешачење, ракомет, возење, велосипед и футбол. Истата активност се покажува и кај детето и кај родителите. Нашиот проект може да се надобрави доброто микро, кој ќе започне детето со користење на смарт уредот преку Bluetooth врска. Микробитот D1 ја остатува сервомоторот кој наместо детето ќе обрисне копчето А. Сега ќе ви ја представам работата на нашиот проект. Кога детето започнува со користење на смарт уредот, тоа има за задача да го обрисне копчето А од микробитот D2. Затоа се стартува мерачот на време. Може да забележиме дека после 12 минути користење на смарт уредот ни дава сигнализација дека сме ја користиле одредено време. Микробитот D3 е поделен на 5 фази од под 12 минути. Кога ги истечат 12 минути, тоа ни дава за сигнализација со една вертикална лента. Исто така имаме и звучен сигнал. Истото се покажува и кај родителот. Може да забележиме дека сме користили уредот 24 минути, бидејќи ни се покажа и втората вертикална лента. Забележуваме дека сме користиле смарт уредот 36 минути.
Забележуваме дека сме поминали 48 минути игрики на смарт уредот, затоа сега нашиот проект, нашиот уред ни дава сигнализација дека мора да поминеме на спортска активност. Во овој случај тоа е ракомет. Истата се покажува и кај родителот и кај детето, бидејќи намената е заедно да спортуваат. Забележуваме дека ни покажува ни дава за сигнализација дека нашето време е целосно потрошено и дека треба да престанеме со играње. Затоа што треба, не да игнорираме, туку да реагираме на време. И тоа во заради причини, а не во последици.